Poštovani gledači, dobrovečer, 18.30 čas od vreme za Vašartaj, naša emisija Arena. Znajete dobro, stanovio selektor, polovičan uspeh, reprezentacijata je savladala selekcijata na Crna Gora, Mita zagubio Liban. Kako to ponatamo će se odvivati, ostane da vidime, znači povrtano tema će ne bide futbolot. I spored mojte kontakte sa mnogumina на оваа тема, очигледно дека ќе се задржиме малку повеќе емисии на темата фудбал, заради тоа што наставно луѓето бараат и сакаат не само да кажат она што, значи моите гости да го кажат она што сакаат да го кажат, туку едноставно да се најде и каде е проблемот, зошто македонскиот фудбал тоне. И ако го најдеме проблемот, ќе најдеме и решение. Нели прво е треба болеста да се диагностицира, па да се најде лек. Многу мина не се слагаат со мене, велат на оваа страна си, на оваа страна си. Факт е дека сум една единствена страна на која што сум тај фудбалот. И им благодарам на моите гости во овие 132 емисии, колку што ги направив досега со нив, што сите застанаа на моја страна и рекоја да, единствената емисија која што оди во центар, значи ни лево, ни десно, и која што интересира само фудбалот. А јас му благодарам на мојот вечерашен гостин. Тоа е вам добро познатиот пронешен фудбалер на Вардар, Тетекс, дете на работнички и уште на многу други клубови, интернационалец од Македонија, Насер Синанин. Насер, добро вечер, добро дојде во емисијава. Кажи ми, ние сме на која страна си, на лево, на десна или на страната на спорта? Прво, добар вечер. Благодарам за поканата. Па, фудбалот. Фудбалот се знае кај нас. Нема страна? Па, нема страна. Дали лева, дали десна. Во моментот, нашиот фудбал е во катастрофална состојба. Моје мислење, моје гледање. Ќе ме прашате зашто? Така е. Прво, се гледа кое место сме. 139-то. Одма човек кој ќе праша од кај си од Македонија, абе чекај, имате играчи, имаме. Кое место 139-то? А не значи... победи 140-то? Да, а не победи и тој. Е, сега проблемот, треба да го најдеме каде е. Да видиме. Значи, болеста прво треба да се најде. Пред време. После, ако пушти корења... Джаве. Джаве. Ако е наш, ми се чини дека пушти веќе е сега тешко. Се согласуваш? Па... то нека, не. Зашто, у последниве, колка е, десетина години, постојано тонеме на листава и сега ми се чини во Европа уште 5-6 земји се само позади нас. Гренланд, тамо Лихтенштајн. Да. Не е ни важно, више од тие што не ги ни сметавме за фудбалска земја. Видете, ние имавме смена на генерација. Значи, не е таа генерација од играчи што беше порано од бивша Југославија. И јас и вие знаете, Перо, какви играчи имаше во бивша Југославија и кој фудбал се играше тогаш? За бивша Југославија не би зборел многу, и ја Македонска лига би ја спомнал. Да, да, Македонска лига. Македонска лига беше во тоа време многу јака. И пред емисијава правевме муабе со вас, разговаравме какви играчи имаше. Во Гевгелија ме чека... Во Гевгелија да идеш Караколев, Каракабаков, Аджиевски, Морарцалиев, имаше имиња. Во идеш во Струмица, Дрвошанов, Секулов, Панов, Кинески Зид. Значи, стварно имаше играчи тогаш. Не знам дали се слага сега овие денешниве играчи, ја и кога правам муабе со нив, е, тоа време си играл ти. Не. Не го зборам само јас тоа. Тоа време беше тешки во Вардар да се влезе. Значи, во Вардар? Во Вардар да играш, какви величини, Кочо Димитровски, Јоре Овановски, Чифте, тие, Драган Мутибариш, да не зборам, тие се постари од мене, али играчишта. А треба место да му фатиш? Да. Јас, тогаш имавме и почитување, голема почит. И јас, например, која почнував да играм фудбал како помлад во работнички, па јас сум им носел вода на постарите играчи, јас сум им чистил копачки. Сега ќе ти се смејат така? А нека ми се смејат кој сака, јас сум им враќал торбици.
утренента на работа, Костанатев, например, Богоевски или Николич, па ја торбици сум им враќал. Ама постанав некој играч после. Зато си... И ден денеска ме почитуваат луѓето. Зашто постар? А денеска тоа го нема. Не, па зато реков сега младе, и ја ќе ти носам тебе. Е, јас ќе ви носам, ќе ти носам. Кој си ти? Да, кој си ти. Тогаш имаше друго почитување и тогаш тренерите се броја на прсти. Па и сега се бројат на прсти. Не, не, тогаш се бројат на прсти, се знае кој тренер у Работничко, Вардар, кој може да биде тренер. Сега имаме тренери, повеќе тренери имаме него играчи. А успехот? Нигде. Во нема. Околу тоа прашање, околу тренерите, значи, кога би почувал нешто нормално, би почувал од темел. Темел ке нас е инфраструктурата, терените за играње, за тренинзи и младинците, младинците школи. Да. Дали можеш тука да направиш една паралела во каква состојба ни се и терените, и младинските школи? Дали тренинзите, предпоставувам дека, со оглед на тоа што се занимаваш сега со менеджерски работи, си ги гледал младинците, како тренираат, што тренираат, одиш, тоа ти и работа. Какви се тие тренинзи? Сега се разликуваат ли од тогашните вие што ги правите? Такви се тренинзи сега, во овој момент, денешниве тренери, значи, што ги применуваат овие тренинзи, се разликуваат многу од тие наши тренинзи. Сега ги викаат тие тренинзи комунистички. Да? Да. Стариве тренери што ги дават. Сега има нови тактики имаат ова. Све во ред, значи, како што иде техниката напред, и ова работа иде напред. Тоа што ма не сигра на PlayStation футбол? Проблемот е, јас како гледам. Да, да. Значи, во моје време, Вардар или Работнички праеше селекција, сабота, например, праи Вардар селекција. И од цел Скопје доаѓаат деца млади, 10 години, 9, зависи кое годиште тражат, да. И од сите тие деца, ќе одбереат 20-25 максимум. Сега, еден тренер земал тренира 100 деца. Не можеш да направиш со 100 деца, или со 20, или со 30, или со 40. Значи, тоа дете го гледаш ти дека секој родител, и вие, и јас, сака неговото дете да стане фудбалер. Ама треба секој да биде самокритичен. Значи, го гледаш дека детето стварно не го бива за фудбал. Значи, може да игра нешто друго, може да свири на гитара, да. А не е само... А го примат? Ама не примен, зашто од него взимаат членарин или од денари, или од 200 денари. Значи, тоа дете само ќе тренира така, ама нема да го биде за фудбал. И после ние, кај ни е фудбалот? А му зема место на некој што нема да плати? Че му зема, а мора да го стави тренерот да игра. Ако не го стави, тој тренерот ќе биде, например, сменет од таа позиција кај што е. Моја мислење. Так, добро, тоа е општо познато дека голем број прволигашки клубови или второлигашки се издржават од членувањето на децата. Во ред, да. Ама дали е во ред? Кај ни е? Ама дали е во ред? Па не може децата не е во ред. За мене не е во ред. За мене не е во ред. Децата плаќаат суди, децата плаќаат превоз. Сами се купуваат опрема, сами се купуваат копачки. Све, да. Значи, се сами и на крај мојка, е, сега, ти немаш право да одиш, ти си моје дете, ќе подпишаш право со клуба. Епа, законите се такви, за жал. Дали се во ред? Не е во ред. Например, ние кога игравме, јас не сум дал ни една банка. Така. Ни еден денар. Нас ни дава копачки, опрема, дресови, гачички, торбички, се. Дури и хранарина ни дава пари, тие играчи што беа малку по-добри, и хранарина ни плаќа. А сега треба да плаќаш, да играш. И копачки, и дресови, и тренерки, се плаќаш сам. Знаеш, ти си менеджер, значи, фудбалски. Колку што разбрав, работиш и за Грција, и... Да. Предпоставам и други земји. Да. Не е ни битно толку. Тоа што сакам да те прашам е, има ли играчи кои што може да отидат од Македонија надвор сега и за колку пари? Во моментов има добри играчи кај нас овдека. Гледам многу добри млади играчи.
Проблемот за нашите играчи е, прво, што ние не сме во Европска Унија, зашто наши играчи, ако го однесам, јас, например, сега да го однесам во Грција, тој ќе треба да игра како странец тамо. Ама тоа место ќе му го фати на некој многу подобар играч, например, бразилец или од Аргентина. И затоа не успеваат нашите играчи. Треба да биде вон серијски талент, као да го спомнам его Пандев, да го спомнам Трајковски, да го спомнам Ибраими. Па да може да се напри. А зашто ги немаме ние тие играчи? Проблемот е тоа, значи, да ги имаш ти Пандев, Ибраими, Трајковски, ти лесно ќе ги дадеш? Да. Значи, ќе нема бразилец што ќе ми фати место. Ти немаш 30, те, тројца спомнам. 5, 10 души. А вас има 100 менеджери. Менеджери, да, менеджери има колку сакаш. Кој кажува вака за нас, вика дека лажеме. Вашето работа е така. И да излажете. Избореме отворено. Не, секој менеджер сака да заврши работата, ама некогаш не успева тоа. Не успева. Дали од наша страна, дали од страна на играчот. Например, ќе однесеш некојаш некој играч, тој нема да го каже тоа знање што го има. Нема да го прикаже на терен. Значи, јас го гледам како добар играч, кој ќе отиде таму како да му се врзани нозете, перо и... А зашто е тоа? Не знам дали од... Значи, не е доволно истренира. Или овде игра добро, таму не премажи. Гледаш, сигурно гледаш ти и Звезда Гранда. Е, па насти, нацумнава она. Трема имам. Значи, некојаш и до нив, а некојаш и други фактори. Дали финансискиот фактор, дали за пари нема да се договориме, значи имам тука многу работа. Значи имам многу работа, али сега во овој момент кога ќе слушнат Македонија, нема шанс. Па нема кого. Нема, еве ние носиме од Бугарија на пример, ги почитуваат играчите. Какво е во Бугарија се стојбата со млади играчи? Има добри играчи. Има многу добри играчи. И играше во Бугарија. Да, игра 2 години таму. Изменета е состојбата од тогаш до сега? Изменета е. Изменете, да. И јас мислам дека и таму многу појак фудбал се игра него овдека. Таму многу појак фудбал се игра него овдека. Како е ситуацијата во Албанија? Одиш во Албанија и во Албанија, изтемиш? во моментов Албанија иде со големи чекори напред. Значи они го сватиле фудбал дека во фудбал треба да се вложува. Во фудбал ако не вложуваш, значи немаш успех. За Грција да не збори. Земи ти напред една куќа ако немаш пари. Так. Значи не можеш. Не можеш, ќе почнеш да градиш кога ќе снемаш пари. Ти останал, како што ќе поеш тубоите, си напред. Најверојатно веќе се пласира сега на Европско. Да. Има уште една таква. Пласирана е на Европско. Има се поразот од Србија. Не, пласирана е. Пласирана е Албанија. Или Бараш игра. Не, пласирана е. Она се пласираше. Отиде понатака Албанија. Значи, они идат со големи чекори напред. Значи, они вложуваат во фудбал. Кај нас не се вложува. Па што се прави кај нас? Што има кај нас? Имаме ние два клуба овдека. Вардар и Шкендија. И што ќе правиме ние? И дупка една голема, празнина? Јас еден, така? Голем јас, дупка. И после доаѓа третата екипа. Турново или... Турново ќе ти бидеш шампион. Шкупи или кој? Да. Турново. И тоа е нашата реалност од... Значи ги нема... Го имаме Царевдвор, го имаме Шкупи... Шкупи Слога. Слога, добро. Слога, ме и тоа ја немаш, а нигде сега влезе Шкупи, не е битно. А е Ренова некаков праволигаш кој што веќе години фигурира. Ни горе, ни доле. Ни горе, тука е. Земна средина. Ги немаш еден Пелистер, ја немаш Победа. Ја немаш Беласица. Го немаш еден Борец, го немаш еден Карарман, го немаш од Куманово, немаш екипа во прва лига. На времето во втора лига играше Куманово. Така е. И Тиквеш Кавадарци. Гевгелија Неготино. Вардар Неготино. Вардар Неготино од Кавадарци. Ма имаше на времето и Македонска Каменица, Саса има многу силна екипа јака. Па Рудар Пробиштип. Кораб од... Кораб... Од Девар. Од Девар. Значи, не знам, ние викаме да смалиме лигата наша.
ќе има поголем квалитет. Ја не гледам дека имаме поголем квалитет. Мислиш дека со поголем бројна клубови ќе биде поинтересно? Сигурен сум, убеден сум во тоа. Значи има талент и во Куманово, има талент и во Пробишти, има талент и во Гевгелија. Победа во Ландово на времето имаше многу силна екипа. Значи мора се направи поголема лигата. Па има уште дечиња кои се знаат фудбал. Веро, тоа е моје мислење. Така ли? Тоа е моје мислење. Да се ние сме овде за да е вака низ разговор. Кој друг кој како што си мисли? Така. Некој може значи мисли дека шест екипи треба да има во Македонија. Ама ти тоа си е негово мислење. Ја го кажам моето мислење. Значи ако квалитетот излегува од квантитетот, значи ако бараме квалитетни играчи, ќе ни треба еден голем број играчи за да може 10 души да излезат, нели? Да. Ако имаме 20 играчи, тоа ти е што ти е и немаш повише. Од тие 20 така мораш да бираш. Значи не бираш од 2000, бираш од 20. Не може да биде. Од тие 20 играчи ти се поверат 5 играчи, што правиме? И нема. Толку е. Не можеш да составиш на цела екипа. Прво, заради тоа што ако проширена лига значи повеќе утакмици, може би ќе сиде тогаш среда, недела, ете на кондицијата што ја ни фали и во млада репрезентација, да. Ако гледаше со, да, да, со ги Франција. Пратам. Ги пратам, да. Одлично, прво полувреме, пандавме... Со црвен картон, да, примаме два гола. Пандавме кондицијски и примивме убави два гола. Само за млада репрезентација. Како? За млада репрезентација да спомнам. Значи, млада репрезентација играат многу добро. Има многу добри деца. Значи, до сега вака добро да играат, не сме имале таква репрезентација. До 21 година, сакам да кажам. Значи, Франција е една велесила. Да, да, дефинитивно. Значи, она може и со два играчи помалку да победи било која селекција. Значи, има многу добри деца тамо. Боби Милевски одлично ги води. Значи не сакам да го сега да испаѓа дека сега ја го фалам или. Ама резултатите ги води си добро. Резултатите си покажуваат се. Значи до 21 година имам страшни играчи. Према моје мислење, јас како што мислам, овој костур на оваа екипа треба да се форсира. И за селекција. По двајца, по тројца, као сега што напри селекторот наш Ангеловски, значи зема 3-4 играчи, ги пребаци, значи перманентно треба така да зима по 2-3 играчи, да ги става во а селекција, да видиме. Ја мислам дека ќе испадне... Па, види сега, јас... Некој нов Дарко Панчев или некој нов Панчев. Јас како размислам, значи не размислам многу поинако од тебе. Значи... Пошто на 2-3 натпреварни го следам Зајков како играе, значи печење, да, да. Момчето е печено за оваа репрезентација. Му треба еден искусен штопер со него и он. Веќе, двата штопера во репрезентација не се стари. 30 години и 32-3 години. Да. Значи, колку и да се они искусни да знаат, ќе дојде некој од 20 години и ќе се ги претрчува како сака. Дефинитивно е светот на младите останува. Нормално, нормално. И јас и ти знаеме фудбал. Во паметот, нели, меѓутоа ќе ти дојде детот 16 години, оди фати го. Значи не можеш дефинитивно. Сега треба да се изфорсира, значи еден Бобан Бабунски, Давид Бабунски, да. Еден Зајков, Барди. Значи одлични играчи има 5-6 кои што можат и знаат. Значи браќата Бабунски стварно пораснале во Барселона таму, играчи на Барселона и Реал. Значи, они треба да знаат и знаат да играат фудбал. Па поголемиот е и во Лига шампиони ставен. Значи, да, значи знае да игра, детето знае да игра фудбал. А веќе 21-2 години има. Треба да се форсира тоа дете. Значи, може да игра фудбал. Фудбалот го знае. Што се вели на мал прст го има фудбал. А ние од Трајковски сакаме везен играч да направиме, а имаш играч за врска, што не го користиш. А дечкото дава голови. Се, тоа е политиката која што... Добро, тоа е работа на тренера. Федерацијата е водина линија, така гледам. Значи, треба... Е, вака, дали некој од селекторите или тренерите те сретна од улица и разговара, често си во контакти со нив? Да. Дали некој што е прашал, Насер, што треба да правам сега, дали ти имаш повеќе искуство, си го играл ова, што треба да направиме, некој совет да побара од тебе? Или сујетата им ја преголема?
Не ми е преголем, а јас со сите селектори до сега се познам добро и сум играл со нив фудбал. Биле коректни према мене. Е, вака сме седеле на кафе, ово, она. Не. Не прашува. Тоа... Никој не го прашува. Ниједен селектор, не само наши селектори. А зошто е тоа, така? Мисля дека се знае? Не, не. Тој е ставен на тоа место и мисли дека тој треба да се ја заврши таа работа. Тој е најдобро како што знае. Добро, не е срамот да прашаш нешто. Не, не, човек додека жив се учи. Така. Да. Ама тие се стајени на таа позиција и си ја терат работата они како што знаат. Како е политиката на клубовите, сега ме интересира. Знам дека е Звезда која прави прослава, некоја и ден денеска ги вика. Кој играл во Македонија, кој или да. Партизан, да. Знамо таа. Вардар е повикува работнички на прослави. Работнички, ме, да, ме повика. Сега не, оваа година не, али кога славија 70 години, да, бев повикан, да, работнички. Да, Вардар... сите бивши играчи. Вардар не. А как, а други век клубови, Тетекс, ти играш и... Па игра во Тетекс, игра така, во Победа клуба. Прилеп, игра во Беганец, да игра во Лјуботен, во Металурско. Дел, така? Да. Значи, единствено ти... работнички те? Да, работнички, спостува. Да. Добро, јас сум нивни играчи. 7-8 години сум бил таму. Јас почнав да играм во Југококта, бивша, во Ѓорче. Македонија, да, Ѓорче сега. Да, сега Македонија, да. После се пријава си во работнички во Помлад, глегу во први тим. И така го рачувам работнички како матичен клуб. Да, работнички ми има. Ги ти се налутат на Ѓорче? Нека се налутат. Јас сум играл и за Југококта за први тим, и за Македонија. Значи, имам смењето многу клубови овде. Добро, каде ја гледаш вината? За веројатно како и секој од нас и ти си размислуваш во што е грешката? Зошто тоа не е на рейтинг листи веќе? Зошто не можеме да победиме еден Либан, една Андора, еден не можеме, Лихтенштајн? Не можеме да кажеме да впериме со прст на некој да му кажеме Перо, ти си вино. Добро. Не, виновник нема. Нема виновник. Не, виновник нема. Виновникот се тражи уште. Одлично. Значи не, стварно да виновник нема. Значи фудбалот не е таков. Квалитетот фудбалски овдека кај нас не е слаб. Значи немаме квалитет овдека. Ние не може на пример колку селектори смените, колку фудбалери продефилираа 150, колку? Секој што не сакаш. Значи не можеш ти да направиш ти кој ќе дојде нов селектор, нови играчи овоно. Да ги пробам сите. Па ја ќе бидам селектор и ти, Перо, ќе биде селектор за пето и за шесто место. Так. И ништо да не знам. Момци, излезете, играјте. Не, гледате да не изгубите. И така, ба, и така последни ќе биде, ко сега што бевме последни. Моје мислење, зашто се да не носат тренери од страна? Непотребно. За последно место? Непотребно. Предпоследно исто пак непотребно. Значи, ние треба да направиме едно скалило погоре да отидеме. Да отидеме. Гледајте, на Словенија беше на светско првенство, Хрватска иде нон-стоп, Албанија еве, преска што спомна ти. Да, да. Еве Албанија. Бугарија сите. На европско. За Бугарите не правиме обед. Нас нигде не нема. Нас нигде не нема. Еве сега имаме нов селектор. Мрме, еве, Ангеловски. Остајте го дечкото нека работи. 4-1 со Црна Гора, со Либан 0-1. Е, кој го донесе некој луѓе? Чекајте бе луѓе. Така. Па не може преку ноќ ништо не се прави. Размислувам дали е добро еве за да бае можда да ни тргне работа во мртва точка. Дали е добро фудбалската федерација да почне една кампања. Разговори по општини, по телевизии, по радија, по ова како да подобар фудбал да слушне мислења да слушате мислење на тренери, на новинари, на играчи, на обични граѓани, на навивачи да видат каде е што е. Треба ли такво нешто да се направи? Округли маси да се прават, трибини. Тоа може да го направите вие новинарите. А не можеме без Фудбалска федерација? Да, ма сакам да кажам, не само вашата телевизија, него новинарите е, со таков предлог, еве како што го даваш ти овој предлог, добар. Значи добар предлог е. Ама тоа зависи од вас новинарите. Не може да иде председателот или некој друг да иде да прави
ти анкети да ги прави меѓу граѓаните за фудбал за ова. Значи, во моментов се направени многу терени низ Македонија. Со вешташка трева, со ова, значи, сали се направени. Има услови, не е како порано да нема услови. Порано игравме по ниви таму, идеш негде да играш у пионери, по нива. Ченките ги... Ченки голови, да. Играш сега, имаме, стварно има, да спориме, имаме услови сега за игра. За деца да тренира, значи имаме, има направено вештачки, е ово Ѓорче, терен со, два терена со вештачка треба, значи детето да разбере таа игра, значи топка која ќе прими, да може да врати, да даје, значи рамен терен. Има, па сега, што немаме успех, не знам. Не знам, не знам, не можам. Ние ги немавте тие тренери, па останавте играчи. Ние ги немавме, да. Ние на еден терен трениравме. Значи, пак доаѓаме. И пионери, и помладок, и први тим. Дали било рамен или не рамен, не е битно, ама станавте играчи, не е така? Да, да, да. Бевте некој нешто во Југославија. Сега имаат и подобри терени, се, немаме успех. Е, еден парадокс, ја те прашувам. Значи, немавте терени, станавте играчи. Сега има терени, нема играчи. Дали е до тренерите може да проблема? Има некоја вистина. Значи, имаме ли ние тренери значи, на клубот кога нема оди, кој се тренерот. Се менува? Значи тренерот. Можда не е крив он, ама тренерот го менува. Немаш 20 секоја, души да смениш. Немаш 20 души да смениш. Јас реков пред малку. Значи не може еден тренер да тренира 50 деца. Селекција не е тоа што немаме пари. Клубовите кај нас немаат пари. И зависат од тие деца, од таа шланарина што ќе ја платат децата, тренерите взимаат плата. Перо тоа е проблемот кај нас. Не е друг проблем. И тој тренер знае, го знае тоа дека тоа дете не го бива, го гледа, не го бива. Денеска го става. Го гледа како ќе дарка месечно. Ама не е важно, јас сум разговарал со тренер, ја ме морам да го ставам, вика, плаќа, морам, и вика, тоа тамо не смеам. Иначе вика, тренери, мене ми викаат, ја од овие играчи, од 30 играчи, 1, 2, 3, 3, 6 души, вика, би остел. Од 30. Амбра, 30 тигели, ја се вери? 6, вика, 2, 1, 2, 3, 6 души би остел, вика. Ама тоа е болката кај нас, значи клубовите немаат пари. Може ли законски да се реши некако тоа? Секој што има, што е богат, што има фабрика, да кажеме, Минчо Јорданов, не е важно, Трифон Костовски, законски да земат клуб да водат. Можеш ли го натереш некако? Не може. Да го ослободиш од данок? Ама тоа сега што го спомна, тоа е многу добро. Значи, да се ослободи таа фирма или тој бизнисмен што е, да се ослободи од некој данок. Значи, некој, тие пари што треба да ги даје некаде, да ги даје во спортот. Значи, тука е проблемот кај нас. После нема таленти. И има таленти, него тој талент не може да искочи на... Се викаме, има таленти, нема таленти. На површина. А еве, репрезентација до 20-та година, тие полна таленти. Да. Еве, докажуваат они. Да. И одеднаш утре ќе ги снема, тие играчи. Зашто? Има нешто. Дали ова поднебје секогаш имало добри играчи? Секогаш. И овие големи клубови што се и Звезда, и Партизан, и Хајдук, никогаш без Македонец не биле? Никогаш. Никогаш? Никогаш, никогаш, да. Никогаш. Не можеме и да ги броиме и да кажеме. Значи, никогаш Звезда стана шампион со Трајца Македонец. Така е. Такви играчи више нема. Само момент имаме гледаща линија ми увате. Поверете во програма сте. Добро вечер. Добро вечер, вака. Уш немало пари. Порано зари имаше пари? Та така, толку убаво се играше фудбал, се, а сега да нема пари. Како, каде е Трифун Костовски, каде е оној што градеше тука, таквото, како се во Железара, што е Минчев, а нека помогнат и они. Зашто само се кажува нема пари, нема пари. Порано за се се имало, ама со сила, со доброст, со заеднички сили, се успеваше, а сега ништо се не успева. Се да има и се нема. Толку од мене ви благодарам за остапеното време.
пријатно. Ви благодарам што се јавивте, не оставивте ништо да ја прашаме. Тоа е моја беда. Еве, значи, господја Тубова примете, значи има пари, меѓутоа има кај поединци се не... Перо, ние, јас која почнував да играм фудбал, јас која легнував дома да спијам, јас сонував да играм за први тим на работнички. Јас сонував. Ја не ги гледав парите, сонував дека да играм за први тим на работнички. Е, сега начна една тема, една одлична тема. Разговаравме малку пред да почне емисијава. Вашата генерација, предходните генерации и така натаму, сонуваа да играат фудбал. Да. Размислуваш ли дека ќе заработиш пари од фудбалот? Во тие моменти, и јас само сонував да играм за први тим на работнички. Так. Сон ми беше. Так. Да играм со Боро Николич, да играм со Коста Натев, да играм со Богоевски, да играм со Зекири, да играм со Јасер Дјановски. Значи, мене ми беше сон да играм со тие играчи. Со Джоле Бела Мечка сега, што го викаш. Так. А сега, поздрав до Джоле, пред нижност време замина во пензија. Да. Сега децава на 14-15 години гледаат пари да... Сега не можеш, јас да ти кажам искрено, не можеш да разговараш со нив. То, цени 100.000, 200.000 евра, ова, она... Која ти е цена 200.000? Чакай ме, дечко. Абе, за 200.000... Значи, треба да имаш име. Так. Ја, кој игра футбол, ја не иде... Мене ќе завршиш, ја првенство, кај мене коли врте, доаѓа... Тетекс, де Победа, де Трепча, де Приштина. Значи, ако играш добро, самиот клуб ќе дое, ќе те бара. Немаш потреба од менаджер? Нема потреба од менаджер. Сега има многу менаджери, како мене исто. И сите ги нудат истите играчи? Истите играчи, да. Сите нудат играчи, никој ништо не купува. А да донесеш тука играчи, нема да ти платат? Овдека, моје мислење, овдека треба да се донесат играчи. Јас кога го зборам тоа, викате, ќе го заземат местото на нашите играчи. Кои се наши? Па, земја една Германија. Пола поляци, пола црнци, Франциш. Пола турци, пола... Во Германија играат. Во Италија еден Балотелија. Ние ги гледам, ќе го завземе местото. А каде е Македонија? Ние сакаме ли да одиме напред? Додека во Англија не игра странски играчи, англиската лига беше катастрофа. Так. Земја, знаеш, порано топката, центар халфот на Бација на центар фор. Само друго не се глава или скок игра таа беше. Значи ние мора нешто да направиме. Конкретно е Вардар. Вардар има екипа добра се, а ми има екипа само да биде шампион во Македонија или Шкендија. Так. А прва утакмица Лига на шампиони или втора готово. Е малку појака екипа една. Готово. Ние паѓаме. Тонеме. Одма, одма. Ја спомна Шкендија. Какви се правили Шкендија добро исто? Ја знам за Вардар. Значи, за Вардар знам, сигурно. Неколку пати имам поминато во тој спортски центар што го направи во Хиподром. Значи, една убава зградичка со спални соби, со престој дневен и така натаму. И две игралишта. Едното со вештачка, треба другата со обично. Првата екипа, таму ќе тренем. Дали Шкендија има направено нешто такво? Спортски центар? Не знам да ви кажам право. Немам некои поголеми контакти со нив. Зошто би било жалостно, јас колку што знам, имаат во план да прават? Имаат во план, не е уште направено, се и сад и оно се прави во Тетово, уште не е направено. Да, тоа Шкендија го прави. Имаат они во план, исто како Вардар. Секоја екипа треба да го направи. Треба да направи такво нешто. Значи, мора тоа секоја екипа да го има. Пак ќе речеме, што рече господја да се јави, нема пари. Стварно требаат пари сега. Значи, тоа нешто да го направиш, стварно треба пари. Да не беше сега Самсоненко, значи Вардар. Е, мене сега тоа малку... Вардар испадна од лига, прво. Ајде да. Ајде да размислуваме вака. Дали еден Штип, за Штип зборам, како град, нема фирми, нема компанија, нема буџет на општина и така натаму. Ако едно помошно игралиште кошта 100.000 евра, значи без оглед што... Ја гледав на Српска спортска емисија, не знам кој клуб беше, изградил како нашиве спортски
игралиште, вика 100.000 евра кошта, нашите вика дека 200.000 кошта. Ајде 200. Зависи каква треба става. Еве 200 нека. Значи еве 200 нека. Иако не верувам дека сите послуги ги прават од Кинес. Сигурно не. Сигурно не. Ова, тоа се две игралишта да направиш, помошни се 400.000 евра. И 200.000 евра да за главниот терен, се 600.000 евра. Помошни трибини, значи 1.5 милиона евра ти ќе имаш. Топ. Топ. Два помошни терени, игралишта и монтажни трибини за 5-6.000 гледачи, сосема доволно. Така за помали градови избора во Македонија. Сосема доволно. Еве, Македонија до 20 година играше на теренот на ФФМ, 2-3 гледачи, добар притисок, добра публика, одлично изигра. Значи, не ти треба повеќе. Значи, 1.5 милиона, 2 милиони евра, не ли може на општина да даде 2 милиони евра за клубот? Може. Јас мислам дека може. Значи, политика. Ма кај се коќе, дали е политика, дали не знам, али може, што викаш ти, со тие пари може да се напри стадионот цакум пак. Политика, како беше работава со бригавница СДС, од една страна ВМРО, од друга страна улицата, клубот ја наш, никој пари не дава. Да не мешаме политика се у спорт. Сакам да кажам, се, не е важно, мислам, таква приказка кружеше ни Скопје и добро на мене, не знам колко е точно. Бригавница и име со Рено Месо, све, јас сум бил и член на бригавница, значи таму стварно треба да се напри теренот. Од кога го знам, ја таков е. Катастрофа, трибините се распаднати. Од кога го знам. И кога шутиравме позади гол, тука ќе шутнеш топката, отиде у брегалница, трчај по вода да земеш топката. Сега имате пет, сега имаат пет утага во футбол. У Кратово можеш и да не играш футбол. Да. Победи 1-0 и после си ти река. Да, да. Да се нашалиме малку на целата мака со... Кажи ми, Дарија... За тоа е емисијата? Па да, извакен. Отворено, да кажем оно што. На вистина ја сакам. Мене ме интересира, ти си менеджер, кружат муабети, значи не сакам да грешам душа, не сакам да кажам дека е така. Иако има индиции дека има вистина... Као дождот, врти околу Крагојевца, нема да заврти. Да заврне. Дали менеджерите даваат пари играчите што сакаат да ги продадат да бидат и репрезентативци. Дали даваат пари 2-3-5 хиляди евра, макар една утакмица да заиграва репрезентација, за да може да го продаде полесно? Јас ти кажам, не знам, значи, слушам, не тврдам, не сакам да верувам дека е така, меѓутоа, според бројот на играчи кој што продефилира за ова година две, не знам, многу ми е сомнително. Не можем јас да тврдам, не сум видел, не можам никого да нападнам. Не можеш да го видиш тоа, дефинитивно. Тоа се збори. Да. Секаде се збори, и овде кај нас, и во Грција, и во Бугарија, во Албанија, тоа е јавна тајна, што се вика. Така. Јавна тајна. Така се збори секаде. Да. Се збори и во Србија, дека овој дал на пари на тренерот да игра, да го продае играчот. Тоа секаде го има. А за кај нас, не знам, не сум слушнал. Такви работи немам слушна тоа. Мене ми е сега... А се случува тоа, да. Во светот и се случува во Европа, да. Мене ми е... Се во Македонија, да донесам јас било кој играч во емисија, морам да го представам како репрезентативец, пошто ќе нашите станат репрезентативци. Имаме... Ќе продолжиме само да имаме гледач на линија. Добро вечер, во програма сте, поверете. Неко се повторува гласот, не знам од каде доаѓа, фонија некоја. Само на моментите на телевизија. Добро, сум разговарате на оваа тема. Прво поздрав до гостинот Насер Синани. Благодарам. Другарче, иначе овдека заедно сме играли во Кочеваци, овдека Лјупчо Зајко. А, Зајко, поздрав Зајко. Поздрав до тебе и до... 20 години и од фолкор ми е другар. Оваа тема ви е. Сакав да кажам нешто конкретно за преска разговаравте нешто околу децата за играње во дали во фудбалски клубови или во па и во друштвото, иста тема е. Се случува што да речеме многу деца доаѓаат и ретко кој од нив ги била, меѓутоа мора да ги вини, можеш да ги водиш ради таа пуста членарина. Кај нас се веќе спомнавте господин Минчо Јоранов и Трифон Костовски. Кај нас во Петрове се отворија школа за ракометов, од деца не ги собраа од фолкорот, отидува во ракометот, има 70 деца
преко ноќ останавме без деца за играчи. И тие таму не гледаат дали го бива или не го бива, едноставно само гледаат сценарија. Слабо ве слушам, режија, дали може да се... Добро. Ви благодарам што се јавивте, еве, уште една потврда дека им ги земаат децата за членарина. Членарината е побитна изгледа и од квалитетен. Па тоа е што го реков јас. Значи, тоа е... Жална? Тука е болеста. Болеста е тука. Так. Едно дете, ја не знам, не го бива за тој спорт. А не, нека не е фудбал, еве ракомет. Да се изгледа, погодихме темата. Добро вечер, во линија сте. Добро вечер. На линија сте, поверете. Добро вечер. Се јавува бивш фудбалер од Тетово. Добре. Поздрав до гостинот. Сакам да се надоврзам на две точки од муабетот што го водевте. Прво, да се надоврзам на муабетот на гостинот што кажа за нашите екипи за излез во Европа. Значи, сосема точна констатација. Ние гледаме да бидеме први само во нашата лига. Ако ќе излеземе ван во европските лиги, сме топовска машина за сите екипи. Ама не ни значи ништо. Не ми значи ништо ако бидеме први во Македонија, не направиме ништо на... Точно, точно, али за некого тоа значи, ќе си излезе во Европа, ќе си лапне пари, ќе си пикне пари, джеб ќе продаде еден играч два за ситни пари и да цел си ја остварил. Меѓутоа, кај се тука играчите, кај е тука клубот, кај е државата како клубот кој представа на проблема. Така. Еве една Шкендија, што ја спомнавте, Шкендија за инфраструктура, значи Шкендија има таков спонзор, можам да кажам, што до сега у нашето постојање не се появило толку е. Така. Со такви финанси да финансира клуб. Јутна Шкендија како клуб нема кај да тренира. Тренираат на Ливада во едно Тетовско село. Значи, клуб со таков буџет, со такви играчи, тренираат на Ливада. Додека не се растворат услови, нема играчи. Епа, тоа е проблемот. Тоа е проблемот. Значи, еве сите млади категории од Шкендија тренираат на теренот на Агенција на млади и спорт у Тетово. Значи, година и пол тамо си тренираат, одма резултатите се видливи. А да дојдете у Тетово да видите кај тренираат младите категории на Тетев си и на Ренова, значи, ќе им забрани, кој да дојде од УЕФА да го погледне тој терен, ќе им забрани на децата до животно со спорт да се бават и на тренерите лиценци да ќе им ги земе. Смеја. Така е, така е. Живето што се смејам, сосема сте во право, ако се насмејам жалостно, се смејам од мака, верите. Така е. Значи, таа е суровата вистина, таа е суровата реалност. Затоа сме и тамо кај што сме, дојде Резден Либан усред Скопје да не тресе. Се смејаме со Насер пред емисијава дека во Ливан нема игралиште каде да направиш, а доаѓа да те победува се скок. Е така, баш така. И сакаме понатака резултати, сакаме европски првенства, сакаме светски првенства. Каде со што? Ќе се гледаме на телевизија полбова. Така. И ни остане. Ви благодарам што се јавите. Фала многу, пријатно. Фала многу. Бе, значи, еве изворно од Тетово, дека е Шкендија нема. Да дојдете вика да гледате каде играат младите играчи, ќе забраните никогаш да не се игра фудбал. Само да проверам, дали имаме гледач на линија? Се уште нема. Ало, добро вечер. А, добро вечер, повелете. Добро вечер, се уваме од Охрид. Специјален поздрав до гостинот Насер Синани, до водителот. Благодарам. Може да ќе се сети Насер Синани. Пекар. Пекарот од Охрид, да поздравам. Во Охрид имат прекрасни услови за и млади категории да тренират. Најдобри услови. А нема ни второ лига, сега се формира во Обштинска лига, ама не е то. Жалостно во Македонија, ако еден туристички центар со аеродром, со сите услови, едино трибина што нема, може да се направи на градскиот стадион. Да нема барем второ лигаш да гледаме. Јас сум болен, страшен навивач за фудбалот, барем Насер ме знае. Така е. Во право си, Охрид со аеродром сова да нема една екипа ни во македонска лига, тоа е срамот. Струга имаше, сега нема. Ја и Струга ќе обучам кошто 10 лига. А имаат прво лига.
сега Шишо нема ни младински, ни пионерски, нема ни писка, ништо. Да. С 80 екипи од Охрид, од Ресен, настапуваат во нивно име. Близко ви е царот вар. Да. Специален поздрав до гостинот. Поздрав до тебе. Фала многу, па се слушам. Благодарам што се јави се. Имаме ли друга дача? Поверете? Добар вечер. Добар вечер. Бранко Костинов на телефон. Да, добар вечер, Бранко. Добар вечер. Ова е голема проблематика за која би побарал од вас, ако ми дозволите, да дојдам да расчистиме големите криминални работи во фудбалот кога сакате. Значи, ви стојам на располагање. Па да видите кај се криминалните работи и зошто фудбалот е дојде на 139-то место и ќе паѓа уште ако треба. Е, јавно, стебната емисија. Значи, ја ви стојам на располагање. Стебната емисија, гости ќе ни бидат. Молим? Следниот четврток бидете ми гости. Добро, ќе се чуеме периста и ја сакам да ви кажам големи криминални работи. Бранко, кога сте веќе на линија, дали сметате дека главната вина лежи во државата, во бизнисмените кои што не сакаат да вложат или во фудбалската федерација? Ја за све ке зборам. Не само за од корените, од почеток на криминалните работи. Тоа е упадот на ВМРО во фудбалска федерација со Ламберн Удов, Михо Пановски и компанијата продадено утакмица со Ириска, па Ико покојниот што праеше, па тој најголемиот криминалец, али ќе ви кажам све. Во ред, ова ќе бара... Ви стојам на располагање. Ова ќе бара повеќе од еден сат, повеќе од еден час, ќе направиме емисија, во секој случај, ќе бидете мои гости. Имаме ли друг гледач на линија? Добро вечер. Добро вечер. Поверете во емисијата. Се јавувам од Брвеница од Тетово. Поздрав до вас и до гостинот. Добро. Значи, ова е една... Да поздравам емисијата. Треба да има почешто вакви емисии кои што може да се дебатира за општо и за спортот и за фудбалот во Македонија. Би сакал да се надоврзам на претходниот гледач што кажа за... Следеб. Општо за фудбалот, ќе зборим што кажа за Македонската лига. Так. Значи, резултатите се видливи. Прво. Фудбалот не е таму кој што не е. Тоа се гледа и по резултатите и по ранг во FIFA ранг листата кој што Македонија котира на многу ниско ниво. Пред себе сакал да кажам дека моментално немаме никаква стратегија. Еве ќе почнеме од младинските категории. Значи, предходниот гледач ќе спомне една Шкендија. Значи, треба да биде пример за сите останати клубови, треба да биде пример за сите бизнисмени, да кажем, што се желни да вложуваат во фудбалот во Македонија, кои што ги се во многу редок број. Еден е еколог, еве Самсоненко од Вардар и тие два. Значи, со два клуба не можеме да правиме јака лига. И толку. Па има еден јас голем и се друга. Па треба да има што појаки екипи, појаки спонзори. Видете, играчи сем од работнички Вардар и Шкендија што земаат редовна плата. Што да речеме за други екипи што по 3-4 месеца не земаат плата, а имаат по 250-300 евра плата. И тие редовно не ги добиваат. Не, најмалата е 200. Според синдикатот на фудбалери. А бараш дури на тренинг, треба да јаде, да пие тој играч како? Еве, нашите вери, значи треба... Има синдикат на Прволигаш има, колку што знам, има председател, али не функционира. Панче Чумбев. Панче Чумбев, да. Да, Панче Чумбев е председател, али не функционира, значи играчите немаат никаква заштита. Значи, во право си, само да се надоврзам, јас играв 2 години во Бугарија, значи таму, ако не ти даваат плата, значи таму ти пишува на договорот, значи ти се јавуваш во Фудбалски сојуз на Бугарија, се јавуваш таму, викаш вака и вака не ми дале плата или пари.
Значи фудбалски сојуз се јавува на телефон во клубот Перо. Вака тоа е... на тој играч не сте му дале пари. Ви даваме рок една недела да му ги дадете парите. Ако не, играчот ние ќе го ослободиме и парите ќе ви ги земе на суд. Така е. Тачно. А тоа го нема овде како. Значи јас тоа сум го доживеал. Тоа треба да функционира така. Значи јас сум го доживеал тоа. Мене ми должеа пари, ми ги вратија. Така, значи знаем и виде, јас сум бивш фудбалер. Знаем како и да тие работи, али тоа сакам да кажам дека кај нас не функционира ни 1% тоа. Не функционира. Играчите се препуштени сами на себе. Дали нешто функционира кај нас во фудбалот? Буквално ништо. Буквално ништо. Еве би сакал да кажам и за младиве категории еден пример. Пошто моментално работам јас тренер во млади категории, имам фудбалска школа. Добро. Значи во Тетовскиот регион се натпреварувам во детска фудбалска лига што е под капата на ФФМ. Добро. Од Фудбалска федерација на Македонија имаме добиено, имам 8, од 80 до 90 дечиња што тренираат моментално. Добро. Имам добиено само 4 топки како помош од Фудбалска федерација на Македонија. А играме под капата на ФФМ, Фудбалска федерација на Македонија, Фудбалска детска лига Запад. Зашто да разговараме така? Ако има 90 деца, тој треба... Образложение. Ако има 90 деца, тој треба 100 топки да има. Да. Вака сега, значи на состанок Свето Станковски беше представник на Фудбалска федерација и еден дечко Бојан, не знам како се презива. Добро. Бевме сите тренери од детска фудбалска лига Запад, каде што кажавме дека ни се необходни тие работи, топки, чуневи, медикаменти за работа. Рекоа дека ќе добиеме у најбрз можен рок, добивме само по 4 топки секоја екипа. Разговарате по тоа? Следувало на секое 10-то дете викаат дека следувало по една топка. Па добро. Што тие деца ќе научат со една топка? На секој дете по една топка? На секој дете добро, 90 деца, значи 90 топки треба да имаш ти. Молам? Ако е така. Ви разбрав дека на секој дете една топка? Не, на секој 10-то дете по една топка. А, на секој 10-то дете? Како може на 10-то? Не може тоа така. Значи, тоа е многу образложение. Нешто математика, а не ни е... Не може... За нас не само математиката, ништо не ни е кој што треба. Да е само математиката би било по-добро. Би сакал да се слушаме повторно. Правиме план, за фудбалски развој на младите категории. Да. Немаме никаква помош од федерација. Кој развој ние ќе го градиме? Не. Чим нема темели, нема никој. Предходниот дена спомна за Любо, за Ренова и за Тетекс у Тетово. Значи, буквално е така, да видите каде тренираат, тоа и ливада не е. Па на ливада да отидна, по-добро ќе биде на ливада, него на тој терен, таму што е стариот градски стадион у Тетово. Така е. Добро. Значи, срамота е, ако треба да се направи еден концепт, треба да се направи еден план. Јас си благодарам што се јавивте, ќе морам во интерес... Не можемо преку ноќ ние да го правиме фудбалот, 20 години ние на... Не, ама треба да почнеме некако. Треба да се почнеме од негде. Значи, јавете се, следната емисија и повторно ќе биде за фудбал. Јас ви ветувам дека ќе правам ностом за фудбал, дека нешто не се реши. Потребни се такви гледачи како вас, кои што со своја размислување ќе придонесат за развој на фудбал. Ви благодарам што беше. На 10 деца една топка. Не знам која прави таа математика. Толку топки имаш, па една топка е 1000. А што ти играме ние? А топките ги взимаат од Жмурка на топка ли ќе играме на времето кој играш? Жмурка на топки, значи една топка и што? Што ќе прати 10 деца со една топка? Дали имаме гледачна линија? Добро, немаме. Значи, на 10 деца една топка, значи може да се игра, да се... Јас секој има терени направени, ама... Може ли дома да се носат, да? Побо. Па, не знам, јас секој има направени терени, а вака испаѓа дека нема. Дека нема. Има направени терени, меѓутоа тие терени, еве, испред мене кој ме пашаш, пошто чисто сум во движење и гледам каде се направени, има и промашени работи. Па има некаде, да. Значи, не може на 1 километар да има, значи, оној потек што е, знаеш, Илинден, Марино, Кадино и така на трму, на 1 километар да има 1, 2, 3, 4 игралишта. А после нема на друго. А после нема, сено тој во Трубарево, каде што никој не игра. Значи, тамо нема клуб, нема ништо. Меѓутоа е направено, исто е заклучено.
Значи, тие као пример ги земаат имаш. Тука треба и спортските работници, што се во Тетово, тамо од Фудбалски до ФС Тетово да реагираат за вакви проблеми. Значи, не можеш ти деца да пуштиш да играат на нива. Па не дај Боже, утре нога ќе, не дај Боже, ќе скрши нога или нешто. И кој ќе биде виновен? Кој ќе биде виновен после? Детето, не. Не, ова треба они да реагираат. Ја не знам, не може он како единка, како тренер. Да, во фудбалска федерација на ова во да. Општински фудбалски сојуз. Да, и они да реагираат, па како? Па и самиот знаеш дека општинските фудбалски сојузи кои служат само за гласање. Ние имаме делегати, еве ајде, еве да прашам. Дали Караорман ги извини, дали Дебар исполнува услови да биде општински фудбалски сојуз? Не исполнува. Не. Има делегати. На што се тие делегати? Кого представуваат? И така има едно 30 во Македонија. Да, испаѓа дека има делегати, а нема лига, нема второлигаш, нема прволигаш, нема ништо. Еве испаѓа дека гледачов од Брвеница што се јави нема кај да се жали, па кај нас у емисија. Нема кај да се жали. Значи може он таму дал некој приговор или нешто се жалел, али не. Мене ме радува, значи еве преку емисија се надам дека некој ја гледа, ако не ќе се јавиме, ќе разговараме, јас ќе се обидам да ги донесам и луѓето од федерација одека. Значи па и би требало. Да, меѓутоа некако избегнуваат да дојдат, не знам зошто. Дали може би се плашат од разговори со гледачи или слочат со нас? Ова е значи, не ме интересира и понатаму ќе се одбидува. Ова е обичен разговор за футбол, за луѓето да што се во футболот. Мора... Значи, ова е сарно болест. Значи, да видиме, значи, ако... да најдеме болеста. Така е. Која е? Што е? Ако федерација не може, ако ја гледаме болката сега на клубовите и на децата, од една страна, може би федерација има други проблеми. Па да видиме кои проблеми ги има федерација. Значи ќе разговараме и на таа тема. Значи треба да Перо треба да поканиш еден поканети од фудбалски беше, значи беше тука на почетокот пред 2-3 години кога почнуваше оваа емисија беше председателот Јуцо Ѓорѓевски. Беше генералниот секретар Поповски. Беа селекторите. Значи сите не остана, значи постојано ги викам, секоја недела се јавувам во федерација и повикувам некоја сега, дали поради репрезентација, дали поради, добро, вела дека има топорски, некои... Да, да. Може би има објективни, субјективни причини, не знам и тоа јас ќе видам упорен и ќе си барам да гостуваат тука, па ако дојдете, ако не е вака, имаме луѓе кои што можат и знаат да разговараат, значи на таа тема не е проблем. Не, они се меродавни да го кажат последниот збор зошто они се главните, значи фудбалска федерација на Македонија. Зашто на пример вие кога ќе го прашате пример дам председател некој, значи зашто нема терени во Тетово? Значи он ќе знае да ви одговори, дали е во план да се градат терени, дали значи они знаат најдобро. Ја и ти можеме да само да нагаѓаме. На целта е Насер да иницираме нешто. Значи ако од овој наш разговор ние потегнеме некои прашања кои што ќе ги разговараат луѓе по улица, може да би федерација ги слуша па ќе разговара на тоа. Може би некој клуб ќе слуша па ќе разговара, тогаш е сме постигнале целта. Така е. Да. Со овие луѓе што се јавија, ние целта е постигнавме. Така е. Пет така души е, да. Не слушаа, си го кажа мислењето. Така. Завршивме работа. И завршиме емисијата. А ти кажеме еден час помина. Помина толку да, брзо. Ќе мора да ја завршиме емисијата и без други содржини во телевизија. Ти благодарам што беше мој гост. Благодарам и на вас што ме поканивте. Ви пожелувам многу успех во понатамошната работа и се надевам дека пак ќе се видиме. Ќе се видиме секако, а јас посакувам ова наша заедничка борба и на ден да вроди плод. Сигурно ќе вроди. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена. Мој гост е Насер Синани, јас сум Петар Јеликовски. Вие гледавте Арена и ќе се гледаме повторно по 7 дена. Довидување.